Ете така, почитувани, нашите гледачи ќе имаат можност за кратко време да уживаат во нови песни на Ѓоко Јовиќ. А сега одиме со втората вест. Татјана Стефановска го очекува сопругот да се врати од турнија, па заедно да го искористат зимскиот одмор. Митко Бежановски е познат музичар кој секоја година за новогодишните празници е на турнеја надвор од земјава. Од тебе едно научив, дека нема сиви денови, сивото. По неодамнешното снимање на нејзиниот најнов видеозапис за песната „Си одам“, фолкерката Татјана Стефановска останува и понатака во својата родна Битола, како што самата додава, да го чека својот сопруг Митко да се врати од турнеја, па заедно да се приберат, што би се рекло, во нивниот дом во Охрид. Инаку, изминатиов период работен беше и за Татјана со нејзините бројни настапи кои ги имаше тука во нашата земја за време на минатите празници. Во моментов сум тука, престојувам во Битола, нели, на домашен терен. Го чекам сопругот да се врати од турнеја, а тогаш ќе си одиме заедно во Охрид. Периодов помина, нели, со новогодишните празници, забави тука низ Македонија, 31 дочекот работев во Скопје во еден ресторан, во Розенберг, потоа пеев, нели, во Гостивар Стара Нова година. Сега наредно што имам, имам, можеби за Денот на влюбените ќе пеам тука во Битола, во ресторанот Винарска визба Лозар. Потоа настапувам во Прилеп на 17 февруари, на една ловџиска забава. И тоа е тоа. За понатаму, нели, за план за понатаму, ете да излезе спотот. Во преговор сум за две турнеи, потом здравје ќе видиме. Како што додава Татјана, со оглед на фактот што години наназад во зимскиот празничен период се разделени со својот сопруг Митко Бежановски, кој е познат музичар, таа не ја исклучува можноста за нивно заедничко надополнување на пропуштениот зимски одмор. Имаме кратко време да одиме, нели, до Банско ни беше планот, сега ќе видиме, нели, кога планираш. Два месеци бевме скоро разделени, сѐ уште сме. Секоја нова година тој настапува, е на турнеја со некој од нашите колеги, некогаш со мене, заедно сме во Америка. Таму е секоја нова година и така да тој период од месец и пол, два јас го поминувам тука во Битола и ги полнам батериите. Татјана најавува снимање и на нови песни, како и видеозаписи во периодов кој следува.